Точно е, да се зборува на јазикот на кој што нашите корисници можат да не разберат е многу важно. Неколку пати беше споменато дека колку и долго да зборуваме за ова, сѐ уште постојат митови во врска со дигитализацијата и што таа значи за различни бизниси. Господине Талески, вие во моментов имате една интензивна кампања на, ајде да го опишам тоа како конвертирање на вашите корисници, нели, од традиционалниот начин кон дигитализација или креирање на електронски профили, што, морам да признам, беше изненадувачки да се види пензиско друштво по социјалните медиуми, да се обраќа на начин кој што е близок на потенцијалниот корисник. Како ја реализиравте или сѐ уште ја реализирате оваа кампања и колку сте задоволни сега од, нели, стапката на конверзија, ако можам така да се изразам? Па ние сме општествено одговорна компанија и сакаме преку некои активности кои што нас ни значат олеснување на комуникацијата со членството, направивме една кампања која што сѐ уште ни е во тек, се вика „Ажурирај и донирај“. И целта е да се ажурираат податоците на нашето членство и со тоа да имаме поинтензивна комуникација со членовите на пензиските фондови и да за секоја таква ажурација дадеме средства кои што се на Клиниката за детски болести во Скопје, од причини што разумно и рационално е тоа, таа лесната комуникација нас ни значи заштеда на трошоци, затоа што долгорочно тоа е нешто што значи вложување во членството и ние вложување во некоја комуникација и во тој сегмент, ете, направивме една кампања, ни помогна и нашата маркетинг агенција и сме задоволни и мислиме континуирано да ја продолжиме таа кампања со цел да обезбедиме што повеќе дигитална комуникација со членовите на пензискиот фонд. Тоа е нешто што треба да не води во иднината. А во секој случај би сакале и континуирано и во иднина да правиме и други кампањи кои што ќе бидат во поглед на таа дигитална комуникација, да ја покренеме свеста поинтензивно за некоја дигитална комуникација со нашето членство и ќе продолжиме со такви кампањи кои во иднина ќе ги презентираме согласно идеите кои што нашите тимови ќе ги спроведат.